Welcome and thank you for joining. Добре дойдовте и ви благодарам што се приклучивте на Международната фондација за изборни системи IFES на нашата серија за демократска отпорност во Европа за време на пандемијата во Европа. IFES е независна организација која што и изборните процеси широм светот и ние сме подржувале железната завеса. Ова е 14-тиот продолжеток на нашата серија. За сега сме фокусирани на прашања како што се изборната администрација, инклузијата, кибербезбедноста, дезинформациите кои ги таргетираат жените во политиката и злоупотребата на државни ресурси. Јас сум Магнус Олман и јас сум виш советник за политичко финансирање и сум директор на регионалната канцеларија за Европа во Прага. Нашата цел е да поддржиме лидерство кое предводи демократски пракси и организирано со великодушна поддршка на американскиот народ. Минатиот месец разговаравме за интерниот политички процес во Русија. Овој пат ќе се фокусираме на влијанието на Кремљот на политиката во другите европски држави. Владата на Руската Федерација користи различни пристапи да ги дестабилизира демократските власти широм Европа и да го охрабри подемот на популистички антидемократски режими. Што може да се направи за да им се помогне на државите да ги ублажат овие закони и да прават веродостојни и демократски избори во често неуредниот и хаотичен процес на демократијата. За да научиме повеќе за оваа тема, имаме истакнати експерти за изборни процеси. Прво, ќе се обратам на нашиот проектен менеджер за Европа и Евразија, Дарија Азариев Норд, потоа Дејвид Левин, кој што е стипендист за интегритет на избори во германскиот Маршалов фонд, потоа Олга Лаутман, кој е аналитичар на руското странско влијание и Ника Алексеева, кој е истражувач за Балканот во дигиталната форензичка лабораторија на Атлантскиот совет. И можно ќе разговараме со професорот Едуард Мелникау од академскиот одел за обществени науки од Европскиот универзитет за обществени науки од Литванија и ние ќе зборуваме конкретно за влијанието на руската влада на политиката и на информатицискиот пейзаж во Белорусија. Потоа ќе дадеме збор за прашања и за дискусија. Доколку имате прашања, можете да ги напишете во функцијата за прашања и одговори на дното на нашиот екран. Па прво ќе дам збор на Дарија Азариев Норд од IFES. Дарија, како влијание има Русија во европските држави и како влија на демократскиот процес? Во какви форми се врши ова влијание од руската влада? Ви благодарам, Магнус. Руското влијание во Европа не е обичен феномен, но тоа се прилагодува и шири, па и ризикот кој што го представува на интегритетот на процесите во регионот. Овој кремљски прирачник се користи за дискредитирање на демократските институции, како што се изборни комисии, универзитети во Европа и Евразија, за да се намали јавното доверба во демократскиот процес. Иако ова се врши преку арсенал на класични алатки, како што е пропаганда, економски притисок и поддршка на националистички движења, во последните години ова стана широк пристап која користи хибридни тактики и комплексни кампањи за дезинформирање. Овие пристапи се осмислени да искористат ранливостите во општествата и демократиите и конечната цел е да се манипулира јавноста и да се створи
цинизам спрема демократијата до толк степен што ќе доведе до враќање назад. А со тоа може да се каже дека руската стратегија е мултифункционална и ако нема еден лек за сите овие закани, ми мораме да бидеме посветени на демократските принципи и да бидеме опремени со демократски вештини. Дарја, вие кажете дека ова не е нов феномен. Па зошто би требало да ни е грижа за тоа сега? Ова сега не е нов феномен и тактиката на Кремлин се забрзува и се проширува, па така и заканите кои што го представуваат за новите и воспоставите демократи. Ово се гледа од скорешните напади на Кремљот, како што се мешањето во изборите и кибернападите во Америка и во Европа. Неодамна го видовме ова манифестирано во Белорусија, така што пропагандата, дезинформациите и цензурата премина од радијата и на телевизиските канали на платформите за социјалните медии. И со ова се подрива демократскиот процес во државата. Исто така, гледаме како целите на Кремљот влијат на нашата промена. И тие се минуваат од стандардната сфера на руско влијание. Па, многу држави во Европа се соочуваат со овие предизвици. Тоа се државите од Советскиот блок, Украина, Белорусија и оние кои што премина во демократија во 90-те, како што се Балтичките држави, како и државите од Средна Европа. Треба се подлеже важноста на телата за спроведување на изборите и на другите демократски институции да може да одговорат на ваква криза. Секоја држава во Европа има своји ранливости и реакции на мешање, па е навистина тешко да се генерализира за Европа као целина и важно е да се скројат овие одговори и стратегии спрема заканите. Имам едно прашање, Дарија. Што прави IFES да им помогне на европските држави да одговорат на овие закани и предизвици за демократијата? Во IFES ние се бориме против кремљовото влијание од холистичка перспектива. И мислам дека најдобро решение да се изгради отпорност на демократските институции. Тоа го правиме преку изградба на капацитетот од нашите актери во 4 столба. Првиот е кибербезбедност и за тоа даваме настани програми за телата за да ги зајакнат своите пракси и вештини за да спречат и да одговорат на кибер напади на ефективен начин. Исто така, корупцијата е дел од влијанието на Кремљот, па IFES се труди да се зголеми транспарентноста во трошењето во кампањите и така ќе може да се види кои странски финансии ги користат националните и странските актери во кампањите. Исто така, дезинформациите се клучен столб кој што е закана за демократијата, па за да им помогне на актерите да одговорат на ова, IFES направи група која се занимава со дезинформации во социјалните медии и таа поврзува колеги, гради знаење и ги испитува нивните потреби и дава на алатки кои им се потребни. Една од овие алатки е прирачникот за борба против дезинформација. Исто така, соработуваме со телата за управување со избори во социјалната сфера и помагаме да станат подобри документи.
комуникатори во дигиталната сфера, кај што најголем дел од дезинформациите се шират. И конечно, за подобро се бориме против овие странски напади и тактики, граѓаните морат убаво да ги идентификуват и да ги разберат. Па во IFES ова го поддржуваме преку голем број инициативи за едукација на граѓаните, учувајќи и факултетски курс кој се нуди на 7 универзитети во Грузија, Ерменија и други. Овој курс треба да створи свесни граѓани во дигиталната ера преку медиумска писменост и компјутерски вештини. Медиумската писменост е клучна алатка со која што треба се опремат младите луѓе да прават разлика помеѓу пропаганда и наративи, а граѓанското образование е клучно за да се сакнат младите луѓе да веруваат дека промените се можни и важни и дека нивниот глас е важен. Без тоа луѓето може да се исклучат од политичкиот процес и тогаш се отварат можности за автократија. Ви благодарам, Дарија Азариев Норт, а сега од име на Девид Левин од Алијансата за обезбедување на демократијата. Девид, дали е точно дека постои перцепција во руската влада дека постојат западни напори да се влијае на промена на режимите? И како резултат на тоа дека Русија е посветена на одбрана својата територија и својот режим? Е перцепирана како голема сила. What is the motivation? Па во таа смисла, која е мотивацијата на Кремљот да се обиде да влијае на другите држави, вклучувајќи и на многу од Европа? Ова е одлично прашање и ви благодарам што имате и мене заедно со другите уважени панелисти. Јас би сакал да се доврзам на она што Дарија го кажа. Мислим дека е важно да размислуваме за неколку други работи. Прво, најдобрата одбрана е добар напад. И без сомнение, Русија и Кремљот чувствуваат дека треба да надоместат со тоа за некои ранливости дома, а тоа е нивната неспособност да се грижат соодветно за својот народ. И затоа тие предизвикуваат проблеми кај оние кои што ги перцепираат како противници. Исто така е важно да дека со ваквото однесување тие скренуваат внимание од нивните мани и од недостатокот на демократија. Нашата организација беше воспоставена токму поради руското мешање во американските избори во 2016 година и голем број од алатките што беа користени тогаш се користеа во изборите во другите европски држави. И другите држави разгледуваат дали демократијата е најдобра форма на демократија за нив и гледаат што Кремљот работи, па мислам дека е многу важно дека доколку забележите закана кон вас, без разлика дали е точно или не, би било добро вниманието на тие држави да го свртите на настрана од себе. Па на тој начин вие ќе пробате да сеете раздор и хаос и да ги поларизирате луѓето и на тој начин ќе ги натерате државите повеќе се фокусират на кај себе и на кај домашните проблеми, наместо да се фокусираат на надвор на другите потенцијални проблеми, например, заканите кон демократијата од другите актери. До сега зборуваме само општо за руското влијание, па ајде да се фокусираме на поединечни случаи, да разгледаме неколку држави. Например, зошто руската влада се обидува да влие на демократскиот процес во Обединетото кралство? Во јули 2020 година,
комисијата за разузнавање на британскиот парламент направи извештај со анализа на руското влијание во британскиот демократски процес. Па зошто токму во Британија? Мислам дека постои перцепција дека по Соединетите Американски држави и НАТО, Велика Британија е перципирана како еден од главните закони кон Русија. Во тој извештај Британија вели дека не ни пробале да видат дали Русија се мешала во гласањето за Брекзит. Друга работа што треба да се нагласи е дека тој извештај се гледа дека Велика Британија им посака добро дојде на руските олигарси и нивното влијание. Ако има држава која што ја перцепирате како закана за вас и има слабости затоа што овозможува пристап на агенти на вашата влада, па зошто да не се мешате во британски демократски процеси и да не се обидите да остварите влијание. Мислам дека тие се занимаваат со субверзија. Руското влијание не е само мека дипломатија. Русија ја нема воената моќ што порано ја имала, но таа знае и користи некои суверзивни алатки, како кибернапади и дезинформации. Ваквите напади може да ги врши без многу последици и Велика Британија е еден од примерите за тоа. Да земе за пример Франција. Зошто Франција, Русија се труди да влија на францускиот демократски процес? Мислам дека е важно да се напомнат неколку работи. Русија се мешаше во француските председателски избори 2017 година. И тоа беше најголемото мешање во европски избори во некоја голема европска држава. Франција и Германија се двата најголеми мотори во Европската Унија. И покрај тоа треба да се нагласи дека Франција успешно се спротивстави на голем број напори за мешање во француските председателски избори од 2017 година. Меѓутоа, ова не беше не само добар тест за трансатлантското демократска заедница, туку ова беше бирање меѓу два кандидати кои беа жестоко спротивставени. Првиот беше сегашниот председател Макрон, а вториот беше Марин Лепен, која што имаше кампања со руска платформа против НАТО, против имиграција и слично. Која низината кампања била во финансиски проблеми, една обскурна банка и помогнала. На работа што Русија добро ја прави е што негде само каде успешно се мешала во изборите како во Америка 2016 и во британското гласање за Брекзит, туку и во на местата каде што не била толку успешна, да направила голем напредок. Не ви е потребна успешна операција за да предизвикате штетни последици. И ние и други организации ќе имаме проекти по врска со француските председателски избори во 2022 година и очекувам Кремљот да се обиде да влие и на тие избори. Ја спомнавте Германија. Хајде да видиме која е мотивацијата на руската влада да се меша во германскиот демократски
процес, вклучувајќи ги изборите што треба се одржат оваа година. Треба се напомене дека Германија е најголемиот европски мотор, економски мотор во ЕУ и тие имаат избори оваа година и тој ќе бидат за критични промени не само во Европа, во Германија, него и во Европа. Знаеме дека канцеларката Меркел набргу ќе се повлече и ова трка за канцеларското место започна. Изборите се важни не само за германскиот народ, туку се и примамлива мета за странски и домашни актери што сакат да ги подријат демократските процеси. Многу организации ги следа изборите, но руските актери се обидува да подлекуваат неправилности во изборите и да сеат раздор и да го подријат, да подријат довербата во германската демократија. Тие лажно тврдат дека ОПСЕ има помалку наблюдувачи во Германија, што навестува дека може имало некакви неправилности. Германија успешно се бореше против ова, затоа што има организации како колектив кои кажаат дека во Германија имало повеќе наблюдувачи на ОПСЕ. Овдека видовме вистинска можност за Русија да искористи слабости во домашната и надворешната политика. Од овие работи треба се извлече заклучок дека Русија ги напаѓа актерите што ги гледа како закони. Една од тие закони е демократијата. А трите држави што ги спомнав се држави со воспоставена демократија, но и покрај тој факт, тие поминуваат ни за собствени домашни предизвици и една од работите што Русија долго го прави е да ги користи тие предизвици за пробирање на своите цели. Ви благодарам на овој преглед, Девид. Последно прашање, накратко, кои лекции можеме да ги научиме од овие искуства и обиди да се спротивстои на руското влијание? Од ова научивме, како што Дарија спомна, дека било да зборуваме за владеачките партии во опозицијските партии во Германија и Франција, тоа е дека постојат партии за кои што Русија ги бира и ги поддржува. Најголемиот цел е да се раздор и хаос и да се подрие демократијата. Наистина е гајле што треба да направи за да го оствари, да ја оствари таа цел. Па затоа е многу важно во овие држави да постои единствен непартиски пристап да се спречува странско влијание и мешање. Втора работа што е важна е што некои луѓе може да мислат дека нивниот кандидат што Русија го поддржувала не е победил и руското влијание не е било успешно. Секој што мисли така, јас би му рекол дека дел од оно што сме го виделе во Америка, Британија или Франција е дека мешањето не треба да резултира само со победа на преферираниот кандидат. Затоа е потребно државите да соработуваат, да ги споделуваат лекциите научени од нивните лекции, во смисла што функционирало, што не, за да можеме да останеме во текст на способностите на противниците како што е Русија. Ви благодарам, Девид Демин од Алијансата за осигурување на демократија. Сега продолжуваме со Олга Лаутман, та е аналитичар на руското странско внимание. Па, Олга, кои тактики користи руската влада за да
стекне влијание во европските држави за да створи поделби. Па прво, Магнус, ви благодарам многу што ме повикавте во ова важна дискусија. Ќе додам на оно што Дејвид го зборуваше, тоа е дека Русија има два главни цели. Прво е да ги ослаби повоените сојузи, а второ е да предизвика САД како суперсила поради понижувањето по падот на Советскиот сојуз. Русија користи политички и економски влијанија. Тие се обидуваат да добијат влијанија на индустрии кои се клучни за државата, и тие да се подпират на Русија и тоа да го потребат како средство за контролирање на активностите на државата и на политичките лидери на таа држава. Тие го прават ова за да ги постигнат своите цели кои се злокобни и тие сакаат да ги ослабнат сојузите. Го гледаме ова се случува сега со нафтоводот Nord Stream. Тие го користат својот однос со бившиот германски канцлер Шродер, кој е во управниот одбор на Газпром, кој го започна оваа сделка со нафтоводот. There are issues with certifying the Nord Stream 2 pipeline. They're using. Има сега проблеми со одобрувањето на нафтоводот Nord Stream 2, односно Северен тек, и тие не пуштат газ додека не се заврши ова одобрување. Поради тоа, цените во зимата растат до астрономски нивоа. Во Молдавија имаше извештај дека Русија го ја прекинала испраката на газ во Молдавија и Газпром им понудил нов договор доколку ги ослабнал своите врски со ЕУ. И гледаме како иста работа се случува на секаде, а што се однесува на политичко заробување, некои го спомна трујењето во Британија. И гледаме руските сојузници како што се Орман или поранешниот австријски канцелар Курц, кој не реагираат на атентати во Европа, кибер напади и мешања во избори, и тоа станува голем проблем. Magnus, you are muted. The concept of hybrid warfare is mentioned. Концептот на хибридна војна е спомнат во овој контекст. Па што е тоа? Какви алатки за хибридна војна користи руската влада спрема европските држави? Хибридна војна е да се користат сите тактики кои се под прагот на конвенционална војна. Значи тоа се кибернапади, политичко, економско заробување, кампањи за дезинформација, барање и изголемување на поделбите во државата и на слабење на сојузите. Исто така и мешање во изборите, што можеме да го гледаме и во Европа и во САД. За илустрација ги погледаме изборите, па кои тактики користи руската влада за да се меша во изборниот процес во европските држави? Првата работа што обично ја прават е да најдат поделби кои постојат во државата. Обично тие не ги стварат поделбите, туку ги барат и ги изголемуваат. Тоа го видовме
во текот на германските избори, тие ги корист мигрантите како тема која предизвикува подоба, тоа го видовме и во САД со мигрантите, сега и во пандемијата со вакцинирањето и протестите против вакцинирање, така што тоа им е главна работа да најпронајдат и изголемат подоби во државата и да ги призвикат луѓе да се борат едни против други. Потоа ги користат овие поделби да започнат кампањи за дезинформирање. Гледаме како овие кампањи за дезинформирање се зголемуваат до ниво кое што веќе што не е видено порано. Моето дете што користи TikTok спомнуваше теми од дезинформирање на русите, че тие таргетират се на сите медиуми. Исто така гледаме кибернапади, кампањи за масовно дезинформирање против кандидатите и тоа го видовме и во изборите од САД во 2016-2020, кај што нивниот посакуван кандидат беше Трамп, и има безбројни напади кон Хилари Клинтон. Исто така во Европа тие имат некој посакуван кандидат. Нивната главна работа е да сеат хаос. Тие сакаат да направат хаотична сцена и да направат толку многу дезинформации, што луѓето ќе се откажат и ќе кажат веќе не знам што е точно, што не е. Olga, something that I've always found interesting is it seems that a lot. Наравно, што мене од секогаш ми било интересно е што од секогаш имало напори на руската влада е да поддржува политички сили од крајната десница. Дали е тоа од идеолошки причини? Путин нема никаква идеологија освен предизвикување хаос и рушење на демократиите во светот. Тие во главно се поврзани со крајната десница, тие ги поддржуваат, ги финансираат, им даваат логистика во ширењето на дезинформациите, затоа што крајната десница обично се гледа како крајно недемократска. А понекогаш ќе поддржуваат и крајната левица. Така што нивната главна работа е да го маргинализираат центарот, што е кај што припаѓа мнозинството луѓе. Значи тие сеат хаос преку крајната десница и крајната левица. Сад имаше пример откако излегува документите од Пандора. Еден од олигарсите што бил во тие документи кажал дека овие документи се операција на ЦИА и таа дезинформација помина од него во крајната левица. Значи, они користат две различни групи во зависност од тоа какви информации сака да промовират. Ога ќе завршам со истото прашање што го постави на Девида, тоа што Западот може да направи да го ублажи влијанието на руската влада. Например, во Украина та беше користена како лабораторија за се ова. Се ова што Кремљ го покажа на Западот беше направено во Украина. Значи, прво треба да учиме од руските соседи што го поминале се ова. Во Естонија го имавме едниот од најголемите кибер напади, исто така во Украина и ја срушија електричната мрежа. Треба да ги слушаме источноевропските држави кои од секогаш не предупредуваат што треба да направиме.
Ние треба да го да ја разбереме заканата што ја предизвикува Русија и да осигураме како обединет блок дека секоја држава што ги цени идеалите на демократијата да биде обединета во тој фронт. Сега со социјалните медии информациите течат многу бргу, например од Санкт Петербург директно до Европа или Америка. Ние мораме да имаме стратегија на задржување во Европа и САД, кај што ќе ги идентификуваме овие закани и ќе имаме решение за нив. Со тоа ќе ги превенираме дезинформациите. Дури ако нивниот кандидат изгуби, тоа не значи дека тие биле неуспешни. Нивниот кандидат во САД Трамп изгубил, а ние и во ноември ги чувствуваме последиците од дезинформациите што ги ширала Русија со Трамп и неговите ортаци. Ние мораме да почнеме да го решаваме тој проблем. Мораме да им ги пресечаме финансиите. Многу често овие финансии течат низ недвижнини и низ нашите западни институции и тие пари се кои стават за спроведување операции во државата. Потребни ни се добри антикорупцијски мерки кои што треба се уведат за да се пресече протокот на парите и треба да обезбедиме преку јасна надворешна политика да ги спречеме нашите адвокати, нашите системи, нашите сметководители и нашите судови да се користат како средство за напад кон нас однатре. А ви благодарам многу Олга Лаутман, истражувач на руското надворешно влијание, а сега ќе ги разговараме овие прашања со Ника Алексејева од Атлантскиот совет. Ника, моето прво прашање за атрибуција. Голем број наши учесници, како мене, се прашуваат како да знаеме да нека операција е руско дело или не. Ние не правиме истражувања за многу широкофатни прашања, туку се занимаваме со конкретни студии на случај. Па, за нас атрибуцијата е клучна. Ние работиме со истражувачка методологија со отворен код, што значи дека работиме во јавниот домен и сите докази се достапни преку интернет на сите. Често јавно се обелоденува кој стои за некој случај. Например, зад новата мрежа на лажни Facebook налози кои што споделуваат пораки против вакцинирање. Па како да знаеме дали Русија за тоа или некој друг? Не можеме да тоа да го знаеме доколку некој не преземе одговорност. Ако соберете доволно докази, но никој не преземе одговорност за тој случај, тогаш најдоброто што можеме да го направиме е да тоа да го крстиме про руски наратив. Например, ова група на Facebook шири про кремлински наративи, затоа што Кремлинот има профит од тоа. Имавме и некои веб-страници за животен стил, за кои што се испостави дека се дел од мрежата Спутник. Тоа беше поддржано со докази што ги собра самиот Facebook. А тоа знаевме дека Спутник ги направил веб-страниците за животен стил, за да ги намами луѓето да собират информации за банални теми, како што се готвање или патување. Исто така, ја поврзуваме Русија со се она од која што таа има корист. Таа обично е првиот осомничен. И со тоа се ствара имидж дека Русија е насекаде и е способна на се, и се ствара една мистериозна
се стварен мистериозен, мочен противник, што Русија докажува дека не е. Доказите за труењето на Невални, дека агентите што ги извршиле овие операции направиле многу пропусти, и сите овие информации се оставени во јавниот домен. Руските специјални операции не се толку мочни. Тие се опасни, нивната главна цел е да шират хаос. Како што спомна Девид, нивната цел не е да имаат успешна операција, туку да го порам дискусија, зборувме за социјалните медиуми. Па, што мислите вие, каква е улогата на социјалните медиуми за осигурат интегритет на изборите? Овие платформи се главен зголемувач на пораките. И тие се главната причина зашто сме тука и зашто воопшто зборуваме за мешање во изборите. Порано, Русија можела да финансира одредни новинари или автори што би објавувале текстови во медиуми и социјалните мрежи не биле главна алатка за комуникација. Меѓутоа, сега тие еволуирале и го обликуваат начинот на кој што го гледаме светот. Овие информатички меури што ги ствара, навистина влијат на начинот на кој што ние ги гледаме работите. Исто така има многу ниски трошоци за користење. Много лесно некој да направи анонимен налог и никој нема да знае дали сте руски шпион на интернет. Технологијата исто така дозволува оденаш да направите голем број налози. На Твитер, например, со наставен конт можете да створите стотици анонимни налози кои што потоа ќе извршуваат многу едноставни роботизирани активности, како што е, например, спамирање на некој хаштаг, кој што е во тренд. И со тоа ќе се скрене внимание на некоја дискусија од страна на некои налози кои што се во служба или може би не се во служба на Кремлин. Социјалните медиуми стварат платформа за противниците да се борат против нив, меѓутоа бавно ги решават стратегиите кои што ние ги забележавме на овие платформи. Социјалните медиуми веќе направиле некои чекори како Facebook, кој што го ја вовел библиотеката на огласи. Порано не се знаело кој плаќа за оглас, а сега може да отидете во неа и да видите кој плаќа за огласите. А исто така, за да ширите политички пораки, морате да го потврдите својот идентитет. Значи, мора да имате вистинско правно лице за ширење политички пораки. Така што после неколку воведени нивоа на транспарентност и отчетност, но тоа не е доволно. И натаму можете да направите анонимен налог на Facebook или Twitter и да користите автоматски средства за ширење на вашата порака. Понекогаш, дури ако тоа некоја овозможува технологијата, може да најдете луѓе што за малку пари ќе го направат тоа за вас и тоа е многу поевтино него да поплатите цело собрание или нешто стича. Па, ви благодарам и последно прашање за вас. Разговаравме за неколку области од странско внимание, но вие сте главен истражувач за Балтиците. Како овие прашања се отликуваат во балтичките држави? Откако си ја повративме независноста во 1991, постоеше руско влијание и тоа не можеме да избегнеме затоа што сме непосредни соседи. Постојат големи проблеми кои треба да ги решаваме заеднички затоа што делиме иста граница.
Во почетокот Русија имала многу демократски пристап и ни таде предност да ја изградиме власта и да воспоставиме демократски процеси, но потоа било потешко да не пореметува. Русија да била автократски режим како што е сега, веројатно ќе било многу тешко за нас да се бориме, да имаме механизми на отпорност кои веќе постојат. Исто така, има многу силно чувство на национализам кој е бил изградено преку голем број културни настани и преку посебни прослави и голем број политики се воведени за се затврсти литванскиот идентитет и да се оттргне од ова овој постсоветски идентитет. Во последно време има и телевизиски канали на кои што им биле одбиени лиценци. Например, на руски ТВ канали им биле одбиени лиценци за да не се прикажува нивната содржина на руските говорници во Летонија. Литванија е различна, затоа што таму има многу помал број на природни руски говорници, меѓутоа Естонија и Летонија се многу слични во таа смисла. Па, образовниот систем помогнал и изградениот национализам, тие помогнале да се одбијат некои негативни наративи, но тие не го решаваат главниот проблем што имаме поделби во нашето општество. И како што Олга напомена, Русија може лесно да ги користи овие поделби и да шири хаос. Па, иако сме доста отпорни на работите што сме ги виделе порано, се уште не сме подготвени за оно што може да дојде од внатре. Но, например, одбивността кон вакцините е голем проблем во балтичките држави и тоа се внатрешни актери кои што профитираат од тоа, а ние немаме никаков начин тоа да го препишеме на никаков надворешен актер. Кремљот профитира од ова чувство против вакцинирање кое што го дели обштеството во овој момент. Ви благодарам многу Ника Алексејева од Атлантскиот совет, а сега одиме на професорот Едвард Мелникау од Европскиот универзитет за обштествени науки и ќе разговориме за влијанието на Кремљот во една конкретна држава, а тоа е Белорусија. Професор Мелников ќе зборува на руски, па ако ја слушате ова дискусија до сега без превод, ве молам, одберете англиски јазик во дното на екранот. По професоре Мелников, моето прво прашање за вас е колку е големото информатичкото присуство на руската влада во медицинската сфера во Белорусија? Не подлежит сомнению, што российское информационное влияние в Белоруссии но имеет многолетнюю историю, которая включает в себя и тот период, когда Беларусь была одной из республик СССР. Но вот сейчас, в настоящий момент, по заявлениям даже представителей администрации Лукашенко, российский контент занимает в медиапространстве Беларуси не менее 65%. Если раскладывать это на составляющие, то картина будет такая. Значит, среди печатных изданий доля составляет не менее 30%. Среди 23 онлайн-радиостанций Беларуси 19 российские. Ну а наиболее явное российское влияние выглядит на телевидении и в интернете. В прайм-тайм ведущих каналов, которые обязательны для включения пакет операторов кабельного телевидения, доля российского контента составляет от 49 до 67% эфирного времени. На некоторых телеканалах, например, РТР Беларусь и это 70%, и некоторые каналы 82%. У нас есть такая белорусская особенность, такие миксы. На одном канале вещают и российские, и белорусские каналы. В интернет-пространстве картина во многом схожая. По надежным социологическим исследованиям международных социологических компаний типа Gemius Audience,
Четверть белорусов вообще не заходит на белорусские сайты, при этом треть из них узнает актуальные новости через российские СМИ. Ну, в значительной степени такое положение объясняется тем, что часть белорусской аудитории попадает на новостные сайты не напрямую, а через агрегаторы крупных интернет-корпораций. Американских Google, Microsoft, российских Яндекс и Mail.ru. В новостном разделе главной страницы Яндекса российская информация, в том числе и о Беларуси, занимает до 90%. Но причина такого положения, как говорят эксперты, дискриминация белорусских СМИ глобальными новостными сервисами, такими как Google News или Яндекс Новости. Вот это короткий, так сказать, обзор картины сегодняшнего дня. Well. Ну, это количественные показатели присутствия, но есть и качественные, содержательные. Каков контент этого, так сказать, влияния? Ну, основными месседжами российской пропаганды, они сориентированы на славянскую аудиторию, на белорусский народ. Соответственно, есть и свои, так сказать, нарративы. Ну, это такие стереотипы, хорошо знакомые и русским, и украинцам, и белорусам, что все эти три нации – это ветви одного и того же народа великорусского. Или, например, альтернативы слиянию России и Беларуси просто не существует. Мы на Западе никому не нужны. Беларусь – это форпост России на Западе. Евросоюз загнивает, разрушается. США – это угроза миру и так далее, и так далее. И вот эти пропагандистские стереотипы не только в лобовую, что называется, прямо подаются в аудиторию, они растворяются в массе телевизионной интернет-продукции, которая часто номинально является развлекательной. Это сериалы, это бывают и массовые мероприятия, и популярные какие-то представления, перформансы, все что угодно. Но вот преимущественное содержание, допустим, сериалов, которые пользуются успехом большим, это массовая культура. Это преимущественно советский и российский государственный патриотизм, да? Патриотическая тематика. А там что? Всемогущество силовых служб, беспрекословное подчинение личного, но даже не общественному, а служебному, демонстративное подавление всяческого инакомыслия, право личности на самостоятельный выбор. Ну, в итоге российские СМИ создают сознание населения Белоруссии такую картину мира, где стали доминирующими шовинистично. Вот что можно сказать по количественным и качественным характеристикам российского пропагандистского влияния Беларуси. Professor Melnikau, thank you very much for that. Профессор Мельникау, я благодарю вас за это. Но, прошу. Дали забележавте во дебатата агресивно руско вмешање во информатичкиот систем на Беларусија. Дали можете тоа подобро да го објасните? Поясните, пожалуйста, не расслышали. По гибридной агрессии, да? Ну, дело в том, что вот в последние годы и месяцы российское влияние осуществляется все более активно с применением новых эффективных информационных технологий, ну и, конечно, преимущественно манипулятивных. Что это значит? Ну, например, прежде всего, заметна активизация усилий, призванных дискредитировать Республику Беларусь как суверенное европейское государство. Вот Беларусь – это часть русского мира и так далее. В последнее время создается устойчивая и разветвленная сеть информационных ресурсов, которые не подконтрольны белорусским властям и имеют такие неустановленные источники финансирования. Но при этом такие ресурсы имеют явную белорусскую, точнее антибелорусскую тематическую направленность. В ноябре 2019 года на слушаниях Хельсинской комиссии Конгресса США, значит, отмечалось, что в несколько раз, примерно до 40 единиц, возросло количество интернет-ресурсов, которые на регулярной основе размещают дезинформацию, пропагандистские стереотипы и язык вражды в отношении Беларуси. И все это вместе взято не оставляет сомнений в том, что медийная составляющая выполняет важнейшую функцию гибридных действий России в отношении Беларуси. А после массовых протестов осени 2020 года властями Беларуси заблокированы важнейшие
общественно-политические ресурсы, независимые ресурсы, не государственные, которые снабжали население страны объективной информацией, но тем самым власти сами расчистили поле для беззастенчивой манипуляции общественного сознания белорусов со стороны российских источников. Ну и тут вообще-то уместен вопрос, осознает ли режим Лукашенко всю опасность такого бесконтрольного информационного влияния, практически бесконтрольного. Мне кажется, что да, вполне создает, но открыто это не признается. Ведь защищаться, если что, придется от своего ближайшего союзника, в кавычках, в том случае, если интересы Путина и Лукашенко разойдутся кардинальным образом. Ну, применяются какие-то превентивные меры. Например, весной 2019 года была принята концепция информационной безопасности. В случае прямой угрозы информационному суверенитету они способны принять запретительные меры. Запретительные меры. Что-то блокируется, в частности, из примеров. Значит, в апреле 2020 года были лишены аккредитации и высланы двое сотрудников корреспондентского пункта российского Первого канала. Сейчас, в октябре 2021 года, был арестован Геннадий Мажей, как корреспондент российского издания «Комсомольская правда» Белоруссии, а вскоре закрыто само представительство. Но поводом послужила объективная информация о том, что в действительности произошло при задержании программиста Зельцера. Известный случай, когда погиб айтишник и сотрудник КГБ, которые врывались, один из которых врывались в квартиру Зельцера. Но в целом поток российской пропаганды не встречает преград Беларуси, и белорусская аудитория системно, регулярно получает преимущество на российскую медийную повестку дня и прокремлевский взгляд на основные события в мире. Ну, в том числе, и в первую очередь, конечно, от государственных медиа Беларуси. А европейские механизмы противодействия распространению такой информации, значит, не используются вследствие неучастия Беларуси в соответствующих международных соглашениях. Вот. То есть вот такая ситуация. Ну, каким образом блокировать это все? Ну, это конечно, проистекает от парадоксальной ситуации самой Беларуси. Дело в том, что ну, как бы Беларусь и Россия стратегические союзники, да. Но в то же время Лукашенко фактически подавил все альтернативное. Вот в начале нашего мероприятия говорилось о том, что мощными средствами борьбы с российским влиянием является вот, сошлись на Дарью. Она открывала наше собеседование. Это укрепление демократических институтов, прозрачных избирательных систем, гражданская консолидация. Ведь все это фактически растоптано Лукашенко. А именно эти вещи являются мощным средством борьбы с российским влиянием. Лукашенко не способен ни на что, кроме запретов. Поэтому любые запретительные меры будут блокированы российскими СМИ, причем с такими, знаете, гуманными апелляциями к принципам демократизма, свободы слова, самовыражения. И прецеденты подобного рода в отношении других стран имеются. Например, недавние события в Эстонии, да? И поэтому любые попытки населения Беларуси самоорганизоваться, вот чтобы дать отпор информационной агрессии, будут просто подавлены комплексом изощренных российских манипулятивных технологий, в частности, вот этих сайтов, о которых я говорил, ресурсов. И фактически складывается ситуация, когда население Беларуси становится таким бесправным, безгласным, молчаливым объектом идеологического противоборства двух государственных пропагандистских машин, российской и белорусской. Ну и, конечно, если анализировать причины всего этого обобщая, то, конечно, причина в том, что существует противоречие, которое для режима Лукашенко просто неразрешимо. Неразрешимо. Почему? Потому что безопасность информационная в его представлении этого режима и Лукашенко лично есть безопасность государственная, госбезопасность, да, которые могут быть допущены только люди в погонах. Здесь нет места ни гражданскому обществу, ни политической оппозиции, и, конечно же, независимым СМИ тоже нет места. И вот оторвав себя от общества, этот режим тем самым лишился любой возможности защиты от более сильного автократического авторитарного режима. И поэтому тотальное засилье государственной пропаганды, оно влечет за собой падение доверия населения к любым источникам информации. И вообще к снижению индекса медиаустойчивости. Это зафиксировано, например, международной некоммерческой организацией IFES. А на слушаниях в 2019 году Хельсинской комиссии Конгресса США констатировалось, что именно автократичность режима Лукашенко не позволяет Беларуси усилить внутреннюю защищенность и делает страну уязвимой для российского пропагандистского влияния и для действий в рамках гибридных войн.
Пожалуй, вот эти основные черты белорусской ситуации. Thank you very much, Professor Melnikau. Ви благодаря много, професоре Мелнико. А сега ќе чудеме прашања за нашите панелисти. Доколку имате прашање, напишете го во функцијата прашање одговори на дното на екранот, а додека вие пишувате, јас ќе прочитам некои прашања што веќе ги добивме. Првото прашање е за Дејвид Левин. Вие зборувавте за руското влијание во неколку од најголемите западноевропски држави. А што е со помалите, како например во скандинавските или во Белгија или во Холандија? Дали мислите дека таму состојбата е различна? Тоа е одлично прашање. Прво сакам да кажам дека не сум добро запознан со сите региони како во некои други, но на пример да земеме Холандија, ако ги гледаме интервенциите на Русија, тие земат предвид некои работи дали да интервенираат, тие да се важни трговски партнери и какво влијание би имала кога Холандија имала избори во 2017 година и тогаш имало помалку интервенции во холандските избори него што се очекувало. Потоа тука е одговор, превентивниот одговор на демократските држави. Холандските власти кажале дека мешањето во кампањата може да доведе до сериозни последици. Тоа не го видовме да го кажуваат сите демократски држави. И важен дел се и можностите. Знаеме дека од Кремл можат да вршат кампањи за дезинформација на англиски јазик, но не сум сигурен дали имаат можност за руските фарми на тролови да шират дезинформации на холандски јазик. Мора да имате предвид какви економски односи имат со Кремљот и какви активности овие држави презеле за да ја спречат Русија да се меша во нивните избори. Ви благодарам, Девид. Имам две прашања за Олга. Прво, тоа е много едноставно. Дали руската влада сака да види да се стави крај на НАТО и зошто? А второто прашање е, сме видели неколку средноевропски држави кои што се свртуваат кон поавторитарни процеси. Унгарија и Полска се примери за тоа. Дали мислите дека руската влада е вклучена во ова и каква е односот помеѓу овие влади и Путиновата влада. Што се однесува на првото прашање, НАТО вели дека е најголемата закана кон Русија со децени. И ако Русија врши инвазија на своите соседи и има операции за влијание на своите соседи во Европа, но скоро НАТО беше во вестите во Русија. Село започна затоа што 8 шпиони на Русија беа фатени во НАТО. Тие сакаат да се стави крај на НАТО и затоа ги вршат овие операции, затоа што во принцип тие сакат да се стави крај не само на НАТО, него на сите сојузи. Тие сакат да створат што е можно повеќе хаос во НАТО, во Европскиот парламент, во европско-американските односи и во секаде кај што може тоа да го направат. А што се однесува на второто прашање? We have seen, you know, what's happening in Hungary. Видовме што се случувало во Унгарија и тоа е неверојатно. Тие имаат многу авторитарен режим во средина на Европа.
Орбан е практично автократ во средината на Европа, заедно со Лукашенко. Па, постои дефинитивно руско влијание таму. Тие имаат многу долг однос на една деценија долг со Орбан. И во овој случај, тие играат на крајната десница и користат чувствата на националистите за да стекнат влијание во политиката. Како резултат на тоа, кога Европа треба да има соодветен одговор на напад на европско тло или кога има напад на изборниот процес, тогаш лидер како Орбан ќе биде пречка на тој пат. Тоа го видовме во Белорусија, кога Лукашенко кинапираше авион во белорускиот воздушен простор. Европската унија имаше одговор на тоа, но тој беше задоцнат поради лидери како Орбан, кои што се блиско поврзани со Кремљот. Ви благодарам, Олга. Добивме уште едно прашање и не го сакам да го поставам на Ника Алексиева, а тоа е со длабоки лажни вести. Дали можеме да ги се бориме против нив? Ние можеме да се бориме против тоа, затоа што оваа технологија постои и постои загриженост дека ќе се користи на овој начин. Имавме случај во Летонија, но и во други европски парламенти и международни организации, каде што двајца руски пранкстери, кои што се преправа дека се Леонид Волков, тие успеа да организираат конференцијски поици преку интернет со пратеници и со членови од невладени организации. Тие после објавија извадици од овие разговори на нивниот канал на YouTube. И, кога ова приказна се објави, be Yuri Dudy, which is quite funny for Russians, but some may think that everything is possible in so changing world. And when it broke out, кога ова приказна излезе во Летонија, ова првична средба со пратениците не била јавна, па пратеникот што пишуваше за неа на Facebook стави две слики една до друга и покажа колку овој лажен Волков изгледа како вистинскиот Волков. Првото тврдење било дека тоа било длабоко лажно. Меѓутоа технологијата е доста прилагодлива и потребен ви е некој што знае да кодира или користи овие машини за длабоко учење и потребен ви е моќен компјутер кој што во принцип ќе може да ги менува зборовите и да користи ова лажно лице додека сте во контакт во живо. Така што ова бара високи технолошки способности, моќна технологија и лице кое што може да управува со неа. Во случајот со Летонија, личността воопшто не е вклучувала камерата. Па ова помисла на длабоки лажни лица може да се употреби како оружје. Знаеме дека тоа е тешко да се произведе со висок квалитет. И доколку Русија е способна тоа, тоа што е многу технолошки понапредна од сите нас. Меѓутоа, тоа било обично играње со луѓето и играње со нивните психолошки слабости и немаме докази дека Русија била вмешана. Имам прашање за професор Мелников, дали може да дадете краток одговор на ова хипотетичко прашање. Доколку работите се сменат во Белорусија,
i државата презмене која по-европски фокусирана влада, како мислите дека руската влада би одговорила? Я боюсь, что я вас разочарую, даже, возможно, сейчас шокирую, но лучше быть пессимистом и готовиться к худшему, надеяться можно на лучшее. Но я считаю, что скорее придет к власти пророссийское лобби, которое фактически сформирует при помощи честных и прозрачных выборов послушный управляемый парламент, благодаря чему будет честный управляемый Россией президент. В 1994 году я был прямым свидетелем того, как Россия ставила Лукашенко, я тогда возглавил национальное белорусское телевидение, и сейчас может повториться примерно то же самое. При этом на фоне весьма распространенной лояльности белорусского населения к нарративам российской пропаганды, потому что действительно активное протестное большинство, которое вышло в августе 2020 года на улицы Минска и других городов, она составляет по самым максимальным оценкам около миллиона человек. В Беларуси 9,5 миллионов, минус 2 миллиона детей примерно, а где остальные 6-7 миллионов, 5,5-6, а это или сердцевина болота, или активные проводники идей российского мира. Я уж не говорю о силовиках, которые больше всего в Беларуси, чем в любой еврейской стране, на 100 тысяч населения. Поэтому лично мое ощущение довольно пессимистическое. И как может прийти к власти демократическое проевропейское правительство при помощи прозрачных выборов, пока что мне непонятно. Тут нужны, наверное, более обстоятельные размышления. Сейчас просто нет возможности развернуть их в каком-то формате. Но ситуация более знакомая, я считаю. И она пессимистична. Ну, это лично мое мнение. Thank you very much, Professor Melnikau. Благодарю много, професоре Мелникау. Подстигнавме на крајот на времето што ќе го поминеме заедно. Сакам да се заблагодарам на сите наши панелисти, на сите вас што учествувате. Уште еднаш би сакал да се заблагодарам на IFES што го поддржа овој настан, на нашите одлични толкувачи и на нашите колеги од IFES што го подготвија и управува овој настан. Нашата следна дискусија ќе биде на 30 ноември. Тоа е вторник и ќе се фокусира на дезинформација во политиката и во изборите. И на тоа како нашите напори за смалување на овие дезинформации можат да го намалат намалат слободата на говор. Се надам дека ќе се видиме тогаш, а до тогаш останете безбедни.